Најпрвин да ги поздравам граѓаните на општина Кавадарци, поздрав до вашите телевизиски куќи кои што цело време, значи, нонстоп не пратат како совет и како политичка партија. Значи, како оценуваме? Одлично. Значи, сите проекти кои што ни беа предвидени во буџетот за оваа година, за 2018 година, се исполнети во целост. Па можеме да речеме дека и некои што не беа предвидени ги исполнивме, односно ги остваривме, ги реализиравме. Така да, со една оценка, ако ја оценуваме работата од 1 до 5, тука имаме чиста петка. Ние како политичка партија, сите одлуки што беа дојдени од страна на администрацијата на чело со градоначалникот, ги прифативме и ги гласавме сите за, позитивно, додуша и политичката партија на Социјалдемократскиот сојуз и таа гласаше за. Мене ме радува тој факт, затоа што програмата која што настапува градоначалникот беше изборна програма на ВМРО-ДПМНЕ и со тоа сакам да кажам дека ние како ВМРО-ДПМНЕ сме премногу задоволни од реализацијата на оваа програма за во 2018 година. За 2019 година се амбициите многу големи на градоначалникот и на нас како советничка група. Сето она што е предвидено на седницата за усвојувањето на буџетот, кој што ги образложи градоначалникот, се надевам и посакувам да бидат и тие исполнети. Ако од тоа што беше кажано на седницата за буџет исполниме 70 до 80%, јас и мојата политичка партија ќе бидеме премногу задоволни. Затоа што ќе набројам само неколку капитални проекти. Имаме изградба на нов кружен тек кај винарската визба Тиквеш. Ќе отпочнеме со работа, односно со кејот, доградба на кејот, посебно во село Ватеше, каде што емотивно сум врзан јас. Имаме отпочнување со работа на градскиот пазар во капиталните проекти и овие другите, мислам дека нема потреба да ги спомнуваме, тие се тековни, се гледа на дело дека како функционира локалната самоуправа на чело со градоначалникот, а ние како советничка група на ВМРО-ДПМНЕ секогаш сме биле за добрите проекти и ќе ги поддржаваме. Остануваат уште неколку денови во предвечерието на новата 2019 година. Сакам да упатам честитки до граѓаните на општина Кавадарци, пред се да им даде Господ многу здравје, среќа, успех и беричет. Пред се беричет, бидејќи ние сме земјоделски крај. 2019 година да ја дочекаме, да огрее зората, да се стават овие црнила кои што се надвиснале над Македонија, да бидат зад нас и конечно да тргне Македонија по реформскиот пат, по патот на Европската унија и по патот на НАТО, по оној пат по кој што и ние како политичка партија се водиме и ни е трасиран уште од 90-те години.